Воздух и поради кој што сите сме станати многу посвесни што дишеме и кои со надградбите овозможи да испраќаме и имејлови и известувања до локалните и централната власт за загадувањето на кое што не знам дали некој овде од вас има добиено повратен одговор. Јас еве 10 дена немам добиено никаков повратен одговор на секој мој имејл за тоа колкаво е загадувањето. Горијан Јовановски. Здраво на сите. Поблиску, добри сме. Значи, здраво на сите мои сограѓани, сите свесни и информирани луѓе кои што се загрижени за своето здравје и здравјето на своите најмили. Јас сум Горијан и денес вам ви се обраќам како студент и креатор на апликацијата Мој воздух. Мене ми е многу драго што над 30.000 граѓани секојдневно се информираат за загадувањето на воздухот и мене ми е многу драго што мојата цел беше постигната да се подигне свеста дека овој проблем постои и дека без заедничка работа и труд овој проблем нема да се отстрани. Следејќи ја статистиката, може да заклучиме многу лесно дека неквалитетните увозени возила и фабриките без соодветни филтри на оџаците придонесуваат многу до нашето загадување на воздухот. Конкретни итни мерки беа предложени и апелирам веднаш тие да се стават во акција и да се имплементираат. Но доколку сакаме оваа година да е последна со вакво еномна количина на загадување на воздухот, мора да го искорениме овој проблем. Според податоците кои што ги има мој воздух собрано во последната година, за Скопје преку зимскиот период очигледно е дека загаденоста се накачува после 15 часот и таа се намалува после 3 часот по полноќ. Причината за ова е јасна – загревањето на домовите. За жал, при ова загревање на домови се користат наредлични субстанции кои што не сте погодни за тоа, како неправилно сочувани дрва за огрев, градежен шут и пластика. Луѓето не го прават тоа од што сакаат, туку тие се економски немокни да се приклучат на централниот систем на грејење на топлификација. Апелирам до надлежните да си ги средат приоритетите и на прво место да го постават здравјето на своите граѓани. Бараме барем дел од буџетот кој што е наменет за барокни градби, споменици, бродови и плавни. Барем дел од тој буџет да се пренасочи кон субвенционирање на сметките на економски загрозени семејства за парно грејење и кон започнување на гасификација на Република Македонија. Луѓе, на вистина ми е мило што сте во овакав број и се надевам дека следен пат кога ќе ве видам, ќе видам се помалку маски на своите лица, а се повеќе насмевки. Јас сум Горијан Јовановски и јас знам што дишам. Ама стварно не се диша. И благодарам. Ние Сдружените иницијативи